Значи, Советот за превентива против малолетничка деликвенција од Кавадарци и Центар за интеркултурен дијалог од Куманово и Општина Кавадарци пред скоро една година направија меморандум за формирање на Комисија за односи меѓу заедниците, односно КОМЗ. Се спроведоа неколку активности, за тие активности ќе каже една од учесничките на активностите и сега за презентацијата што се одвива, што сѐ се има сработено. Значи, Советот СППМД и Советот на Кавадарци и Центар за интеркултурен дијалог, односно ЦИД од Куманово, се склопија да формираат Комисија за односи меѓу заедниците. Советот дава постојано поддршка на овој совет. Има ли резултати досега? Дали оваа активност ќе биде дел од тие? Да, Советот, нели, постојано дава поддршка на ваквите активности. Дел од советниците, меѓу кои бев член и јас, бевме присутни на неколкумесечната онлајн и обуката во живо, со цел, нели, да ги научиме што се целите и што би била функцијата на КОМЗ. КОМЗ значи Комисија за односи меѓу заедниците. Во секој град каде што има повеќе од 20% различна етничка застапеност на населението, општината, односно Советот, е задолжен да формира ваква комисија. Кавадарци има помалку од 20%, меѓутоа пожелно е и треба да се формира ваква комисија. Целта на ваквата комисија ќе биде разбирање и јакнење, адхезија, кохезија меѓу етничките заедници. Да, во општината. Секако, нели, се менува структурата на населението, треба да го видиме по последниот попис каква, кој, колку, зошто. Пожелно е ваквата комисија, во неа да членуваат различни етнички припадници со цел сите промени, проблеми да испаднат на виделина и да се даде соодветно мислење, односно нивно решение. Линкот помеѓу етничките заедници и нивните проблеми и потреби ќе биде со Советот и градоначалникот. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари.